Заврши проценката на пазарната вредност на недвижниот имот што се наоѓа на улицата Стево Теодосиевски, поранешна Ленинова, што со јавна набавка ја побара општина Кочани, а за отпочнување на постапка за трајна експропријација на имотот на потегот од двојниот мост во правец на запад до спојот со улицата Глигор Апостолов Гочо. Според законски пропишаната методологија за проценка на пазарната вредност на недвижен имот, извршена е процена на вредноста на градежното земјиште и на објектите. Експропријацијата е неопходна поради планираната изградба на сообраќајна лента од улицата Стево Теодосиевски, како еден од приоритетите на локалната власт, а што беше најавено и на последната седница на Советот на општината. Овде ќе го назначам проектирањето на повеќе од 20 улици, во кој добар дел е реконструкција на истите во централното подрачје и околината. Секако акцентот ќе овде го ставаме во делот на улицата Ленинова. Според проценката, вкупната пазарна вредност на сите делови од градежното земјиште, како и вредноста на постојните објекти што се изградени на земјиштето со запишани сопственички права, изнесува вкупно 6 милиони и 400 илјади денари. Доколку во текот на постапката, сопствениците на објектите за кои не се запишани сопственички права ќе докажат дека имаат право на надомест, тогаш пазарната вредност ќе се искачи на 7 милиони и 100 илјади денари. Вкупната проценета површина изнесува 9765 метри квадратни, на која има вкупно 30 парцели, од кои девет се државно земјиште, а на останатите 21 се евидентирани 29 сопственици. Врз основа на извршената проценка и изработениот геодетски елаборат за експропријација, ќе започне постапка за експропријација и одземање на корисничкото право на сопствениците. Уредувањето на потегот на кој сега се наоѓаат стари и во голем дел напуштени и малку функционални објекти треба да придонесе кон подобрување на изгледот и функционалноста на овој дел од централното градско подрачје. Согласно Генералниот урбанистички план на Кочани, на потегот ќе се изгради улица со булеварско решение, за што веќе се работи на подготовка на проект за инфраструктура и основен проект за изведба. Наскоро се очекува да се изврши проценка за експропријација и на преостанатиот дел на улицата Стево Тодосиевски, односно од салата кај гимназијата па до улицата Димитар Влахов.